Во Агенцијата за електронски комуникации најмногу поплаки се регистрирани за високи сметки, мобилна телефонија и интернет. Минатата година имало 8400 пријави во контакт центарот. За речиси 1000 е поведена постапка за спор. Од агенцијата велат дека свесноста кај граѓаните за пријавување на бесплатниот број во континуитет расте. Според податоците со кои располага агенцијата, а се резултат на испитување на јавното мислење, свесноста кај граѓаните за постоењето на бројот 190 расте, односно од 2,2% на испитаниците во 2012 година на 8,4% во 2016 година. Токму ова е и причина зошто агенцијата превзема кампања дополнително да ги информира граѓаните за можноста да го користат овој број и да ги решаваат проблемите со операторите. Повикот на бројот 190 е бесплатен и повикот може да биде остварен во кое било време од денот, бидејќи контакт центарот работи 24 часа на ден, 7 дена во неделата. Во периодот од 8 до 17 часот, секој работен ден на корисниците им е достапен оператор, додека во останатиот период од денот, во работните денови и викенди, корисниците можат да остават говорна порака за својот проблем, на што операторите од 190 одговараат во најбрз можен рок. Најчесто пријавуван проблем е сомнеж во вистинитоста на износот фактуриран од страна на операторот, односно висока сметка. Потоа следат приговори за неквалитетна услуга, ненавремена услуга, прекин на услуга, роаминг и друго. Можеме да констатираме дека покриеноста со сигнал и квалитетот на сигнал е поле кое треба и понатаму да се унапредува за корисниците да добијат услуга од која навистина ќе бидат задоволни, истакна директорот на АЕК Сашо Димитриовски. Анализите на АЕК покажуваат дека 20% од пријавите се за услуги во говорната мобилна телефонија, а на второ место се споровите за интернет услугите во мобилната телефонија со околу 18%.